Иоанне, вториот дел од мојот разговор со Министерката за одбрана, Радмила Шикиризга, која е и подпредседател на владата на Република Македонија. Министерки, овие разговори околу наоружување, опрема, армија се нужни, бидејќи тоа е вашиот основен ресор. Но, министерот за одбрана е политичка личност. Спроведува политики на влада, а на влада се доаѓа со спроведување политики и програми на собствена партија. И едното и другото. Долги години ги знаете, нели? Е, сега, јас намерно ја направив овај разговор таков од оној грубиот војниот дел и оној софистицираниот дипломатскиот дел. И сега можам да ве прашам за ова. Пред една недела имаше едно интересно интервју на заменикот за Европа, да не ја споменувам целата титула, кој рече вака: нема напред ако не расчистите некој од работите поради кој што вие имате агремани, договори пржино 1, пржино 2, ва каде што се обрзавте, а вие учествувате во тоа. Затоа сакам да ве прашам. Се обрзавте да направите ред на постапки и подпишавте, ние сме гарант. Тоа значи да расчистите кој прослушкуваше, зошто прислушкуваше и низ редовни судски постапки да се осудат они кои го прекршиле законот. Така јас го толкувам она што го кажа. Вие бете учесник на ова. Императив е ова или само подсетување на домашната задача? И двете. Јас на едно вакво прашање во Брисел одговорив во лично име. Две години бев по улици и протестирав не заради членство на Македонија во ЕУ и НАТО. Тоа е важна цел, ама главно протестиравме и на улици, и критикувавме, и преговаравме, и се боревме во собранието и на други места, за да обезбедиме почеток на некаква правна држава во Македонија. Настрана од пораките од ЕУ и НАТО, настрана ако ги тргнеме. Дали во оваа држава можеме да се одлепиме од калта, ако никој не одговара за прислушкувањето? Која порака ќе му испратиме на сегашниот шеф на ДБК, дека е во ред да прислушкува? Тоа е катастрофа за една држава како Македонија. Ако нема одговорност за сето она што го чувме и видовме, тогаш политиката ќе остане високо корумпирана, луѓето ќе останат високо разочарани и луѓе ќе ни заминуваат не само заради пари, туку заради чувство дека државата не може да се оправи. Затоа мислам дека нам оние демократски реформи во правосудство, во администрација, во прислушкувањето, во начинот како функционира собранието, ни се навистина важни за нас. А плюс ќе бидат аргумент за Македонија која бара членство во Европска унија и НАТО. Така што јас мислам дека ја чувствуваме таа одговорност пред се, пред нашите граѓани, а потоа и пред нашите сојузници, да, кои што помогнаа да стигнеме до некаков договор. Има таков договор, кој што тие се гарант, страните преземале низа новорски. Зошто не се исполнуваат? Гарантот си го бара тоа. Зошто сме го повикале? Гарантот ако имаме договор, кој не го извршуваме? Знаете како, во договорот работите се... Значи, не може да има договор во кој стои вие одете лево, па после десно, па три чекори. Не е така напишан. Договорот вели, мора да направите промени во законите, во културата, во начинот на функционирање, кои ќе обезбедат правда, кои што ќе обезбедат контрола на власта. И тоа не се случува, Прибе тоа го кажа неколку пати во својот извештај. Во Македонија маката не е што нема закони. Туку маката е дека премногу луѓе ги кршат законите и мислат дека се над законите. За да тоа се промени, особено во правосудството, не е доволна само политичката волја на владата. Треба и одреден период за да таа политичка волја се види на дело. Сега ќе ви кажам пример. Во делот на судството, некои работи не треба да се менуваат во законите. Например, системот за случаен избор, кој судија ќе го суди кој предмет. Феноменалниот. Добар систем е тој. Акмис... Меѓутоа, да, добар систем. Ако некој не реши да го злоупотреби. Тоа што се случувало во минатото, сега дознаваме од истрагата, дека било практично не злоупотреба, него криминално користење на акмисот и местење на случаите кај некој суди од страна на први луѓе во судството. И сега тука не може да го смените законот, па тоа да функционира. Не, туку треба да се бара, да се направи истрага и да се бара одговорност од тие што тоа го правеле. И тоа се случи пред неколку дена. И тоа беше на линија на пржинскиот договор. Тоа беше на линија на она што го бара Прибе. Сугестиите на Прибе
се практично став веќе на Европската унија, членките на НАТО. И ние некои работи муравме како влада да кажеме во ред за некои прашања, можда и ние ќе си го промениме мислењето. Наш став беше дека е добро можеби да се оди со генерален реизбор на сите судии. Сега прибавели вака. Ако ги носите сите судии на реизбор, ќе се измешаат и професионалните со корумпираните. Наместо тоа да го правите, треба буквално истрагите да ви покажат кој судија го прекршил законот. И тие судии не смеат веќе да судат. Ова е еден пример со системот судски. Меѓутоа, тоа покажува колку тешка ќе биде битката. Но, настаните последниве недели, месеци, покажуваат дека можно е работите да се поместат. Сега, судиите кои што се внатре велат, зошто јас да одговарам за некој си председател на суд што влегол во криминал? Не, тој нека си плати за своето, а јас треба да си судам по закон. Ке не очекуваат, ниту еден од искусните експерти не очекуваат преку ноќ промена, но да се види дека има политичка волја. Ние како влада покажавме конкретни чекори на тој начин што во собранието покажавме на вистина дека собранието не контролира, не ние него. 9 комисии во собранието се председавани од членови на опозицијата. 5 комисии во собранието имаат мнозинство од опозицијата. Ние тоа можевме да го одбиеме, особено кога ВМРО-ДПМНЕ реши да се подели на 10 пратенички групи, за да го блокира собранието. Меѓутоа, рековме не. Еве, ќе дадеме шанса за да покажеме дека сакаме собрание со вистинска дебата и сакаме собрание кое ќе ја контролира владата. Премиерот беше 4 часа на Комисија за надворешни работи на дебата со представниците на опозицијата. Покажавме промена на политичката волја и во поглед на транспарентност. Сите податоци од интерес на јавноста, кои што би требало да бидат јавни, се јавни. Покажавме промена на политичката волја и со односот кон медиумите. Нема притисок, нема пари, нема корупција. Првичните реакции се многу позитивни. Велат, се гледа нова клима во Македонија. Сите се оптимисти. Но ние не смееме да мислиме дека првиот впечаток само ќе ни се прави. Ќе треба поише резултати. Има многу стапици. Една од стапиците, да не, бидејќи сте долги години дипломат, за да не ме фалам овде во емисијата со вашата диплома од Сенете Американски држави од дипломатијата и безбедноста, малко знаат граѓаните, но тоа е ваша лична карта. Јас само сакам да ја прашам уште нешто. Ако утре Европската комисија донесе одлука за условената препорака, стане само чиста препорака и како е што е вообичаено до сега, ни кажат да ја отвориме првото поглавје, 21, ако не се лажам, 23 и 24 за правосудство и правна држава, човекови права, така беше. Спремни ли сме ние тоа да го направиме? Бидејќи многу се сомнева со овој багаж што сега го имаме, реформи во судство, зборуваме за одбраната, дека ние можеби да заглавиме 10 години само на ова поглавје. Предноста на преговорите по овие поглавија е што Европската комисија одлучи со нив да почне, бидејќи се најтешки, и практично тие преговори да траат паралелно со преговорите и по други поглавија. Значи, некои поглавија се сметаат за полесни, ќе се отвараат, ќе се затвараат, а во целиот овој период ќе ни дадат шанси како држава да ги подобруваме состојбите. Само момент, само еден момент. Да. Искуството на вашите колеги, дипломати, и на државите кои влегува, за моји ве гледачи да објасниме, не се работи за преговори во кои што се седе и се разменувате информации. Тука се работи за реструктурирање и оценување, преоценување на реформите кои ги правиш. Значи, имаш реформи во судството, таа комисија во која се преговора, се додека не каже дека ова е на нивото на стандардите на Европа, нема поминување или во земјоделство се додека не ги исполниш. Значи, не е преговарање како размена на информации, туку реструктурирање на државата. Преговорите се такви што ти знаеш што е крајната цел, како ќе дојдеш до крајната цел е твоја одлука. Меѓутоа, затоа велам, судските реформи и самите знаат дека не може да завршат за една година. Но Македонија, да бидам искрена, судските реформи трет пат ги стартува. Проблем е дека 2005-та, кога почна првата стратегија за реформи, се сметаше дека е тоа добар модел. Ама кој можеше да знае во Брисел или во Берлин или во Скопје или во Штип дека некој може еден модел
каде што се инсистираше на независност на судиите, толку да го исприватизира и да го испартизира, што председател, мислам дека беше на апелација или председател на судски совет, ќе се јавува не на премиерот, на секретарката на премиерот, да ја каже дека ќе има нов конкурс и да ја праша кој да конкурира. Мислам, нема спас, нема реформа, нема закон што може да те спаси, ако првите луѓе, ако, па еве, јас не сакам да верувам, нашиот менталитет некогаш ни е оправдание. Во некои области, во некои области сме покажале дека може да си го менуваме, да си ги менуваме навиките, ама луѓето, за да јас ја променам навиката, треба да видам дека и тие околу мене, тие што се носители на одлуки, дека се однесуваат така. И затоа владата тука ќе има голема одговорност, првите луѓе во судството ќе имаат голема одговорност, но верувајте, или ќе имаме правен систем, или држава вистинска нема да имаме. Так. Да поминеме на оние чисто политичките прашања, иако има еден голем број на прашања, но сепак ги оставиме за некои други министри. Министерке, она што оваа влада е во опасност, а тоа е сите ние кои следиме, тоа се големите очекувања, и опасноста да бидеме исти. Тоа е најголемата опасност. Ако се сеќавате, јас ова прашање ви го поставив пред едно 10 или 11 години, 2007, ако не се лажам, ви го поставив ова прашање. Зошто сликата дека сме исти, или народ сака да го формира тоа, па од шумата не ги гледаме дрвата кои се различни и велиме, е што се смени, овие се исти. Пред опасност ли е вашата политичка партија и групацијата во која ја доби власта да биде иста? Што значи дека менуваш една партизираност, ставаш друга подобност. Таа опасност очигледно е голема. Неколку пати, само во последниве 4-5 месеци, покажавме дека не сме исти. Како што покажавме и минатата година, кога ВМРО-ДПМН не сакаше да ја направи амнестијата, аболицијата од страна на Иванов и да каже, еве, и овие од СДСМ се амнестирани и аболицирани, исти сме. Е, ама ние бевме на улица и правевме секој ден протести за да се повлачат тие аболиција. Тие седеа дома или седеа во канцеларија и најверојатно му телефонираа на Иванов и му велеа, немој да попуштиш. Не сме исти. Нашите представници, министри, не се кријат од новинарите. Погледнете пресконференција денеска во влада, вчера, утре, ќе видите дека ниту еден новинар не се плаши да постави прашање. Ќе видите дека медиумите кои највеќе ја критикуваа претходната влада, денеска највеќе не критикуваат нас. И ние сметаме дека е тоа чекор напред. Не сме исти. Во изминативе неколку месеци затекнавме ситуација на растурена држава. Не само заради кризата, заради проблеми кои се буткале под тепих. Петте работи кои што ги кажувавме во кампањата како наши пет клучни ветувања за првите 6 месеци, успеавме да ги реализираме и во услови на блокиран парламент. Како рековме, зборот е збор. Денеска сме во Штип. Едно важно прашање е минималната плата. Зголемувањето на минималната плата и ставањето знак на еднаквост дека таа минимална плата ќе се однесува и на вработените во текстилот, е обврска која си ја превземавме во кампањата и знаете што можевме да направиме. Ке речеме, видете, ВМРО-ДПМН го блокира собранието и не можеме да ја донесеме. Не, нашите пратеници седеа до 12 вечер во собрание за да се усвои законот и еве денеска и покрај упадите што се обидува власта да ги прави. Ова мога да го објасниме заради јавноста. Вие сте подпредставател на владата. Денес и вчера вечерта, но денес посебно помина една информација дека нема пари за помош од буџетот за минималната плата. Не, информацијата беше дека владата нема да исплати повисока плата на своите вработени кои што имале влада плата пониска од 12.000. Причината за тоа било едно писмо кое што го испратила, замислете, антикорупцијската комисија која мисли дека е над законот и вели не смеете да исплатите плата дефинирана во закон. Денеска и владата, и министерот за финансии, јас еве како еден ресорен министер, во министерство во кое, ако не се лажам, 55 вработени имале плата пониска од 12.000, денеска можам да потврдам дека платата и за нив се исплати по повисокиот основ, по повисокиот износ кој што е одреден во законот. И за мене, и за вас, и за секој мора да важи законот за минимална плата. Значи, можевме да се скриеме зад блокирано собрание. Не се скривме.
го донесовме законот. Можевме да се скриеме зад блокирано собрание и да кажеме законот за стечајци ВМРО го блокира. Не го направивме тоа. Избуткавме со надчовечки напори закон за стечајци за да оној закон кој го предлагавме многу пати во собрание најпосле добие мнозинство за да го решиме проблемот на тие луѓе. Законот кој што се однесува на радиодифузната такса обезбедивме и средства во буџетот и измена на закон и денеска македонските граѓани веќе од овој месец не плаќаат, не треба да плаќаат радиодифузна такса. Без измени на законот обезбедивме сега веќе да се менуваат броилата и да се обезбеди ефтина тарифа за. Значи тие се оние обврски, петото беше поедноставно, не бараше пари, го укинавме екстерното тестирање. Зборот е збор. За да ја вратиме вербата на граѓаните во системот. Е, сега, од имам две последни прашања за вас, бидејќи од режијата ми ова дека попринашно одминало времето. Првата работа е она што вие велите верба. Нешто што не може да се фати, меѓутоа го одредува движењето во времето во кое што живееме. Министерке, ние сме сведоци ка нашите, највитален дел од нашите деца, јас можам со мојове години така да кажам, ја напуштаат Македонија. Нивниот дух вели вака, сакам се и сега. Тоа не е само нивно, тоа е во евро. Како ќе одговориме на овие деца? Немаат време, тие велат, ние немаме време. А вие, поточно, програмата која ја кажувате од владата, едноставно бара време. Овие две работи се содруваат. Денеска во Штипската касарна имавме прилика да чуеме многу работи, проблеми, предизвици, успеси. Вчера еден дел од армијата, токму од Штипската касарна, ја спроведе вежбата на Кривола, која што беше одлично оценета. Меѓутоа, еден од присутните рече е, фала Богу, некому му текна, после долги години да дојде, да не чуе и да не види. Дел од луѓето изгубиле верба и заради отсутството на разговор. Кога не разговараме, не можеме да најдеме решение на проблемот. Младите во Македонија се чувствуваа исклучени, дека не влијаат на својот живот. Без разлика колку ќе бидат добри, успешни, упорни, вредни, работливи, некој друг одлучува дали ќе добијат работа или ќе мора да заминат. И се согласувам со вас, во трка сме со време, затоа што голем дел... И со менталитет, со мислење на едно време. Знаете како менталитетот се... сега и одма. Тоа е во цел свет. Така е. Тоа е во цел свет, но тоа е може да биде и мотивирачки. Кога сакам се и веднаш, тоа значи дека и многу повеќе можам да се трудам. На нашите млади треба да им го дадеме инструментот, тој менталитет да го искористат за добро. А ние целата атмосфера ги утепуваше во поим. Еден дел од ни велеа одам за екзистенција, еден дел велеа одам за подобар живот, еден дел велеа одам затоа што јас веќе не си ја препознавам земјата. Или некој еден дел се оде зашто има љубовни проблеми. Да, добро. За тоа ситно малцинство нема да дискутираме денес. Тоа е баш ароганција. Ароганција од најлоши ден. Македонија никогаш нема да ги има највисоките плати, така. Еден дел од нашите млади што сакаат да бидат, не знам, генетичари, биотехнолози, може би и ќе најдат на вистина работа која овде не може да ја работат. Тоа постои во секоја земја. Така е. Но, ако добри деца за нечи да не одат, тоа не е добро. Па, видете, Македонија веќе нема за нечи, затоа што политиката сите да одиме на факултет не доведе во ситуација да имаме многу луѓе со факултетски дипломи кои не можат да се вработат и многу потреби за занает, за стручност, така кои немаме од кај да ги надополниме. Јас не мислам дека чуда се возможни, но мислам дека луѓето, па и младите, ценат кога работите се подобруваат. И второ, мислам дека беа толку гласни и толку силни во протестите, во шарената револуција, не заради тоа што има интерес, сакаа да видат како се менува својата земја. Так, тоа и печат на тоа не може да се, тоа не може во друга земја да се прави. Тоа и печат и на една генерација, но во секој случај само сосема за крај. Вие своите обредовни обврски во гарнизонот во Штип денеска дојдовте и ги обавувате како министер, меѓутоа не може да се одбегне дека сте политичка личност и подпредседател, заменик председател на својата политичка партија. Локалните избори се секојдневни. Ние малку ги измешавме лончињата национална политика на локални избори и така натаму. Ве
го обвинуваат вашиот кандидат дека му помагате во односот со луѓето, бидејќи таква помош му е потребна. Но, граѓаните мора да знаат за постојаната законска конекција помеѓу централната влада и нашите локални самоуправи, бидејќи и едните и тие пари се на граѓаните. Што е тоа што вие... Благојче сега... Бочварски беше еден од пратениците кој седеше до полноќ за да се изгласа законот за минимална плата. Јас тоа го ценам. Не само како министр, како граѓани на државата. И за стечајците, и за радиодифузната такса, и за екстерното. И мислам дека најмалку што можам е да кажам дека е млад, одговорен човек кој не бегаше од тешки обврски изминатиот период, кога беше најлесно да се скриеш. И ми е драго што после подолго време имаме на вистина еден голем број на ангажирани, активни, млади луѓе кои сакаат да ја помогнат на својата општина. Голем дел од проблемите ќе можат да се решаваат само на со помош на локално ниво. Има дел од прашањата за кои ќе треба поддршка од централната власт. Така, оваа власт нема да ги дискриминира, ќе ги помагаме сите општини. Но ќе помагаме оние градоначалници кои нема да импровизираат, туку ќе градат по план, затоа што ние како влада земавме обврска. Ја затоа реков по закон. План и по закон ќе се работи. Министерке, кога се даде едно ветување во нормални држави, јас би сакал Македонија да е тоа, но да се потрудиме да биде така со добра воља. Кога се даде едно ветување, се гледа моралниот габарит на човекот кој го даде ветувањето, за да граѓаните определат за се определат за неговото ветување. Значи условот за да јас како граѓани Воја Манески за некој гласам, да го гледам проектот и да верувам на оно што го вети. Ако не се прави тоа, тогаш што се празни зборови. И сега, ви кажам, можам да ви поставам како граѓанин на Скопје. Градоначалникот кој е години со ред градоначалник на Скопје сега излегува пред нас како граѓанин на Скопје и вели многу ќе се посветам на екологијата. Па се угушивме ние овие години. Што направи досега за тоа? Так. Има можност да ги решат проблемите. Има и централна и локална власт. Граѓаните, никоја друга партија не ја наградиле толку колку ВМРО ДПМН. Значи 12 години се во Македонија. Граѓаните денеска не се задоволни. И затоа време е за промени. И затоа ми беше драго што нашиот кандидат Благојче Бочварски не излезе само со критика, туку излезе со конкретни проекти. Не, сега, за тоа сака да ме прашам. Затоа реков, ви велите, зборот е збор, се надевам дека сите го потврдуваме тоа. Вашиот кандидат, вели вака, гасификацијата, тамо каде што ни недостасува средства, ќе ни помогне владата за уште два проекти, еден од пензионерскиот дом, ако не се лажам, и браната на река Отиња. Дека тој со помош на владата ќе ги направи. Вие сте, тој не е министер, вие сте министер. Стоите ли за овој збор, за да можем и вас утре ние, да ве прашам министерке? Ние, како влада, кога излеговме со програма, рековме вака, ќе даваме поддршка за посилна локална самоуправа, која што носи крупни инфраструктурни проекти. И заради тоа ќе го зголемиме бројот на средства од буџетот кои што се насочуваат кон вакви крупни инфраструктурни проекти. Ние генерално зборуваме, еве, пример, гасификација. Значи, единствена општина во која целосно се спроведе проектот на гасификација е Струмица, предводена долги години од сегашниот наш премиер Зоран Заев. Значи, може ако се сака. Можело и во Штип тоа да се направи колку километри од Струмица. Нема олеснителна ситуација Струмица. Можело, но не се направило. Во делот на браните, значи тоа се основни инфраструктурни објекти каде што општините не можеме да ги оставаме сами. Тие треба да се борат, треба да лобираат, треба да излегуваат со проекти. Меѓутоа, на добри проекти, владата ќе има обврска да даде так, помош. Так. Сосема за крај, бидејќи во секој наш разговор со вас, реков, одамна го завршуваме со ова исто прашање, бидејќи ова беше ваша констатација. Зошто се толку многу делиме? Вашиот одговор пред десетина години беше дека страшно е како сме ушанчени во спроти на денес го доцегнавме дното на поделеност. Кој е тоа што треба да работи на приближување на интересите и нас како граѓани? Како велат, треба двајца да за љубов, да се приближиш треба и за љубов, така е. Како влада, ние сега имаме обврска да покажеме со конкретни чекори дека сакаме оваа политичка клима и оваа поделеност да се промени. Затоа одеше председателот на владата во собрание.
Затоа прифативме таква демократска контрола во собранието. Затоа даваме голем акцент на двете комисии во собрание кои што се за контрола на безбедносните служби на прислушкувањето. Се надевам дека после овие локални избори и во рамките на ВМРО-ДПМН ќе дојдат до израз оние луѓе кои знаат дека вака оваа држава не може напред да оди. Значи, ни треба за многу работи многу да се расправаме, ама за некои работи реално имаме заеднички интерес. По мене, луѓето кои не делеа овие години се луѓе кои тоа го правеа само за да им се множат нивните банкарски сметки. Како велат, ќе ги скарам народот и никој нема да забележи дека све ќе украда. Девиде ендипера. Да, значи, ја признаваме, ја прифаќаме таа сега наша обврска, да ја менуваме климата и ги повикуваме. Сите оние, а многу се такви луѓе во ВМРО-ДПМН, кои гледаат дека од ова АЕР нема за никого, да почнеме да ја враќаме политиката во нејзините нормални гранки. Животот постои и надвор од политиката. Не смееме тоа непријателство, тој конфликт, кој предизвикан беше само од криминал, да се излее по улиците. Пред неколку дена бев на судењето на еден од лицата кој што не нападна на 27 април и го мислам тоа што го кажав. Не ни треба одмаста. Ни треба само правда. Тој што направил, да одговара. Другите, да живеат нормално. Не мислам дека оние што се со членска книжка на ВМРО-ДПМН сите имаат одговорност. Не мислам дека сите пратеници се подеднакво одговорни. Точно се виде кои биле организатори, а кои самите беа шокирани од тоа што им се случува. Затоа, да не ги користиме партиските значки, ниту за оправдување, ниту за оцрнување. Туку да кажеме дека политиката мора да отвара врати за напред. Министерки, го исцрпевме времето и малку продолживме, но ако продолжиме вака со разговорот, ни годи разговорот за следната година. Благодарам што бевте дел од моја емисија. Ви благодарам на поканата. Поштовани гледачи, за самиот крај, како вели министерката, правдата не е освета. Но, за да се има правда, потребни се чисти поединци, јаки поединци. Граѓанското општество не е составено од заедници по партиска, па и роднокрајна околу заедница кои има препознатливи мислења од индивидуи и граѓани кои си ја сносат својата одговорност. Како ќе си ја направиме Македонија, така ќе ни биде. Јас продолжувам со интервјуата, а вие одлуката ќе си ја донесете на 15-ти со тоа што ќе заокружите она во што вие верувате. Довидување до утре.